И годинава пред почетокот на зимската сезона, Општина Кочани ќе ја спроведе постапката за јавна набавка, склучување договор со правно лице за зимско одржување на следните општински патишта и улици со асфалтен коловоз. Патен правец А3, Горни Подлог, Долни Подлог, Мојанци, Грдовци, Прибачево, Оризари. Патен правец А3, село Тркање, патен правец Кочани, село Бели, село Нивичани, село Пантелеи, село Рајчани. Патен правец Кочани Полаки до местото викано Крушка, делницата од мостот на реката Масалница до базата на Гранит, како и од влезот од кај базата на Гранит по улицата Први мај, улица Ангел Донев до амбулантата во Оризари. Чистењето на снежните наноси, како и посипувањето со сол и песок, ќе оди по редослед, како што е планирано на гореспоменатите делници, а поради малата ширина на коловозот, неизградените заштитни браници и големите успони на патните правци Кочани Бели, Нивичани Пантелеи и Кочани Полаки, истите ќе бидат исчистени само во текот на денот. Одржувањето на патниот правец Кочани Мотел Градче ќе го врши Еврохотел Градче ДОЛ Кочани, и тоа со своја механизација и работна рака, а Општината Кочани спогодбено се обврзува да на својата сметка на Еврохотел Градче ДОЛ Кочани му обезбеди сол и песок за извршување на потребите. Минатогодишниот тендер сѐ уште трае, тој трае негде до крајот на декември, така да фирмата која минатата година беше избрана за зимско одржување, ќе продолжи и оваа година, така да ние сега сме во подготовка за распишување на новиот тендер, кој ќе трае негде од јануар месец. За зимското одржување на општинските патишта и улици, за организација на зимската служба за чистење на снегот, се планирани 2 милиони.